Али Ахмет и Дуи се способни да дадат се само за да обстанат политички. Ова беа зборовите на првиот човек на демократското движење Изет Меджити, запрашан за последните спекулации дека на шефот на Алијанса за албанците Арбен Таравари му е понудена функција технички премиер. Според Меджити, оваа понуда не била изненадувачка со оглед на, како што вели, обидите за враќање на Груевски во Македонија. Кет нуке шо андруише ко зоти Ахмети да бади јан джендја джисхат тај опен, да ма тон, ветам парт мбијат у политикиш. Јан, кор јан джендја, да ма тон, та башпонен, да шпресен та шоен те Груевски, нуку мха бит, да ма тон, аспак, кто акробациона тиера политика. А зборувајќи за Алијанса за албанците, Меджити го повика Таравари да го слуша гласот на гласачкото тело кое според него е против Дуи и е за приклучување кон албанската опозиција. А тоа е пиеса Чеверис, по мендој че електорати и Алијансас пред шиптарот ош опозитар, ош ингрит ме наративи на метон анти-Чевери, претексти и фундет еш че да кан хин Чевери против вон дрешимет куштетуса. Dhe nuk po ndodhe ndryshimet kushtetuse, po në resorin e ti dhe më tonë ndodhe ndryshimi i kodit penal, që ja falë veprat Nikola Gruevskit, Mjalkovit dhe krejt tjereve, dhe më tonë mendoj që nuk është intens dëshirë dhe kërkese elektoratit të aliansës. Sa ma shpet të kuptojnë këtë, vendin, ka vend në opozitën shqiptare, dhe më thonë për të bëhë ndryshimin e shumë pritur të shqiptarët më qeni. Но од Алијанса за албанците до сега едногласно потврдија дека на избори ќе одат сами, а не во некоја прелиминарна коалиција. Ова е одлучено дури и на Централното председателство на Алијанса за албанците, одлука која ја потврди и министерот Кренар Лога од редовите на Алијанса. Алијанса прегатит për shku vet në zgjedhje e ardhshme parlamentare dhe kjo është një vendimi i kryesisë qendrore të partisë. Инаку според тоа што го инсистира Европскиот фронт, следните парламентарни избори ќе се одржат во редовниот термин, поточно одвоено од председателските.